Зашто ти не се појави кај мене на роден ден? Ти знаеш дека ја на роден ден се радувам као мало дете. Ау, каква журка беше, што ја ти кажувам. Колку све сум ти излегол у сусрет преку животов, тоа више ни сам не знам. Ја не можам да сфатам зашо сите се фаќаат за мене. Сум правел хотел у Охрид, немало дозвола. Ево, сега има дозвола ли? Каде? У Преспа ли да идам да правам? Па вода нема тамо бе, чисто као бизнис логика малку. Не идам више ја у Монако. Многу возење, многу кривини, знаеш, многу сликари, а ја у Струга бев шофер. Ха-ха-ха-ха! Мала шала на своја сметка, пошто све у живот сум правел пари на своја сметка. Види, у Струга ја добро си пројдов. Не е лошо, ја не се жалам. Што да мислам за изборите? Мене се пред избори ме спомињаат. У недела тоа ти е формалност. Избори не се добиваат утре, тоа ти е процес. Исто као кога правиш торта. Мора да имаш квалитетни намирници, да одеш да се растрчаш, за да имаш добра торта, ме разбираш? Све да собереш тоа заедно, ставаш у калап, али најбитно у цела прича е да е калапот твој. И после тоа ставаш и печеш. Тоа ти се изборите, печењето, 15 минути. Кико е мое дете. Он добро си ја знае работата. Мада у една прилика на близок пријател сум кажал: „Каменот од блиску доаѓа.“ Али више тоа поише аналитички, пошто ја теренски сум непобеден. Со кого збореше ти? Со командантот ли збореше или со овој другиот? Све што имаш, прати ми на мејл кај мене. На било кој мејл, сите мејлови ги читам ја, тоа знаеш барем. Братуче, врати се, те чекам. Тамо кај што течело вода, пак ќе тече.